Јас сега би сакал да продолжам со темата од што ја начнав поминатата сабота. За оние кои што сте биле или пак не сте биле, а сте ја проследиле. Идејата беше, целта беше да се воздигне Христос и тоа Христос расплатиот, како што тоа и Павле го нагласува. Во секоја наша доктрина, секоја наша наука, секоја наша проповед. Зошто од проста причина што Христос распнатиот, односно крстот, кога ќе се издигне крстот, има најголема привлечна сила. Како што и самиот нели Исус ќе каже во Јован 12:32, а јас кога ќе бидам издигнат од земјата, ќе ги привлечам сите кон себе. Видовме дека како што и сестра Елен Вајт каже во еден свој цитат, кој што го цитирав поминатиот пат, додека Христос висеше на крстот, тој беше Евангелието. Чи додека Христос висеше на крстот, тој беше Евангелието. Самите стихови, кои што поминатиот пат ги цитиравме, Римјаните 1.16 и Прво послание до Коринќаните 1.18 го докажуваат тоа. Римјаните 1.16, познат стих, во кој што Павле вели дека Евангелието е Божија сила за спасение на секој кој што верува. Дали грк или еврин, односно јудеец или грк, не е битно. Значи, Евангелието е Божија сила за секој оној кој што верува. А во Прво послание до Коринќаните 1.8, исто Павле вели дека Словото за крстот, односно проповедањето за крстот, е Божија сила за оние кои што се спасуваме, вели, за нас, за кои што се спасуваме, кои што веруваме. Од овие два стиха произлегува дека Словото за крстот, односно проповедањето на крстот, за крстот, е Евангелието. Тоа е Божјата сила. Тоа е таа привлечна сила која што има за цел и која што да ги привлече, значи, луѓето кон Евангелието, кон Христа. А тоа е нашата цел. Рековме дека составен дел, централно место во троангелската вест, троангелската порака, која што е порака за наше време, зазема токму Евангелието. Тоа е дел од првата ангелска вест, нали, читаме во Откровение 14.7. Откровение 14.7 изборуваше со силен глас, односно тој во шестиот стих, каде што вели дека ангелот, само момент, не сум го запишал стихот тука. Значи, Откровение 14.6 вели, и видов друг ангел како лета среде небото, кој имаше вечно Евангелие, за да им благовести на жителите земни, на секое племе и колено, јазик и народ. Веднаш, на почетокот троангелската вест почнува со Евангелието. И потребата да се проповеда Евангелието до секој народ, секој племе, секоја народност, на секој јазик. И сега ќе ги разгледаме оние четири дела од првата ангелска вест најнапред, повторно со цел да го воздигнеме Христа, и тоа Христос распнатиот. Значи, седмиот стих од Откровение, 14 глава, гласи: изборуваше тој прв ангел со силен глас: бојте се од Бога и подајте му слава. Веднаш овде ги гледаме првите два дела. Бојте се од Бога е првиот дел. Подајте му слава е вториот дел. Зошто дојде часот на неговиот суд, тоа е третиот дел од оваа порака. Дојде часот на неговиот суд. И четвртиот дел го гледаме во преостанатиот дел од стихот, кој што гласи: и поклонете му се на оној кој го создал небото и земјата, морето и водните извори. Значи, бојте се од Бога е првиот дел од пораката на првиот ангел. Подајте му слава е вториот дел. Дојде часот на неговиот суд е третиот дел. И четвртиот дел: поклонете му се на оној кој го создал небото, земјата, морето и водните извори. Или поклонете му се на Творецот. И сега дел по дел. Што значи изразот бојте се од Бога? Дали тука можеме да го пронајдеме и да го воздигнеме Христа и тоа Христос распнатиот?
Во Пета Мојсеева, или Второ законие, Пета глава, 29 стих, послушайте како гласи овој стих. Пета Мојсеева, 5.29. Само кога нивните срца би биле такви, секојаш да се бојат од мене и да ги пазат сите мои заповеди, за да бидат така постојано срекни тие и нивното потомство. Овде гледаме многу работи. Е, едната од работите што можеме да забележиме е дека ако сакате да бидете постојано срекни, тогаш држете ги сите заповеди. А тоа всушност значи да се боиш од Господа. Че видиме, гледаме во овој стих дека да се боиш од Господа значи да ги пазиш сите негови заповеди. Значи стравот од Бога е поврзан со држање на законот. А крстот е тој кој што го потврдува законот. Дали го потврдува или го исклучува? Некои велат Исус умирал на крстот и го прикувал и законот таму и законот не важи. Битно прашање е на кое што треба и тие да дадат одговор. Дали воопшто Христос имало потреба да умре на крстот, ако можел законот да се промени или да, ете, да се укине? Зошто умрел Исус на крстот? Заради тоа што сите ние сме го прекршили тој закон. За да ги плати, да плати за сите гревови. Значи не е можно, крстот и законот не се исклучуваат, току крстот го потврдува законот. И еве ке видиме исто на кој начин крстот го потврдува законот. Ако отвориме во Даниел 9 глава 27 стих, ќе го прочитаме следново. Даниел 9.27. Овде Данијел ни кажува, пророкот Данијел ни кажува дека Месијата ќе го потврди заветот, ќе го склопи заветот со мнозина. Еве, очитаме стихот. Ова е дел од она пророќство за 70-те седмици. И поготово, овој дел од стихот се однесува на последната седмица. Или пророчка седмица, значи последните 7 години од тие 490 години, кои што се дадени нели, за Израел, за Божиот народ. Ве подсетувам на прошлото од 9 глава. 27 стих го читаме и гласи вака. И во една седмица ќе склопи завет со мнозина, а во половината на седмицата ќе престанат жртвата и приносот. Овде многу јасно во овој стих го гледаме крстот. И во првиот дел од стихот, но и во вториот. Но за нас е битен првиот дел. Ке склопи завет со мнозина. Ке го потврди заветот. На кој начин Исус го потврдил заветот? Во Матеј 26 глава 28 стих. Матеј 26:28. Библијата вака вели. Многу познати стихови кои што најчесто ги читаме за време на Света вечера. Чи Матеј 26:28. Исус вели: откако нели ќе им го во случајов им ја дели чашата со гроздов сок и вели, зашто ова е мојата крв на заветот, која се пролева за мнозина за проштевање на гревовите. Погледнете во Библијата, секаде каде што се склопува завет, на кој начин се потврдува тој завет? Со крв. Мора да е присутна крвта. Стариот завет, нели, се колеле животни, и овде Исус вели, оваа чаша на новиот завет, тоа е мојата крв на заветот, која се пролева за мнозина за проштевање на гревовите. Че кога Исус вели мојата крв на заветот, тој сака да каже дека неговата крв го потврдува заветот. И кога се случува тоа? На крстот. Голготски. Че со пролејаната негова крв на крстот, тој го потврдува заветот. И тој не може да се промени. А заветот, во основа на секој завет е што? Законот.
А кој е тој завет кој што го потврдил Исус? Веќе спомнав од стихот во Коринтијаните, ова е крвта на новиот завет. Тој е новиот завет. Во Евреите 8:10, што значеше новиот завет, да се подсетиме? Послание до Евреите 8 глава 10 стих. Зашто ова е заветот со кој ќе го заветувам Израелевиот дом по оние денови, вели Господ. Ќе ги вложам своите закони во нивниот ум и ќе ги напишам во нивните срца. Јас ќе им бидам Бог, а тие ќе бидат мој народ. Чи што е новиот завет? Запишување на Божиот закон во срцата. Во нашите срца. Дали го гледаме овде, во овој прв дел од првата ангелска вест, крстот. И тоа Христос распнатиот. Много јасно се гледа. Склопување, потврдување на заветот, и тоа како? Со крвта, што Христос ја пролел. А тоа го видовме предходно, значи, првиот дел од пророката беше «Бојте се од Бога». А да се боиш од Бога, значи да ги држиш неговите заповеди. Тоа е заветот. Тоа е неговите заповеди во нашите срца. И како најуспешно можеме да ги држиме? Потоку со новиот завет, прифаќање на новиот завет. Ако дозволиме да Господ ги запише заповедите во нашите срца, тогаш ние ќе го држиме законот. И ќе се боиме од Бога. Тоа значи. Е сега, што значи да му се отдаде слава на Бога? Тоа е вториот дел од првата ангелска вест. Или подајте му слава. Исаја 43:7. Веројатно ќе имаме време толку колку да ги разгледаме овие четири дела од првата ангелска вест. Исаја 43:7. Сите кои што се нарекуваат со моето име и кои ги создадов за своја слава, кои ги створив и ги направив. Зошто Господ го создал човекот? Многу јасен е стихот. Сите кои што се нарекуваат со моја име, кои ги создадов за своја слава. Господ го создал човекот, за да човекот го прослави Господ. Да му отдаде слава. Тоа е причината зашто сме создадени. А како му даваме слава? Дали сме создадени според Божиот лик? Вели во Битие 1:27. Рефлектирајќи го Божиот карактер. Значи, да, создадени сме по Божи лик, меѓутоа греот го нарушил тој лик, Божи лик во нас. И сега преку тој нов завет, преку запишување на заповедите во нашето срце, исполнување на новиот завет, ние го одразуваме перфектно и тоа, Божиот лик, Божиот карактер. Тоа е оддавање слава на Бога. Значи, со сето оно што го правиме, како што нели во други стикови вели, се што правиме, дали јадеме, дали пиеме, било што да правиме, треба да го правиме на слава на Бога. Значи, се треба да правиме онака како што Христос би правил место нас. Зато што Христос е перфектно го отсликал Божиот карактер. Меѓу другото, не само што дошел да не спаси од гревот, туку и да го прикаже Отецот, да го покаже неговиот карактер. Затоа сме и ние повикани, затоа сме и создадени. Меѓутоа, како што реков, гревот си го направил своето, и сега во таа обнова, да се отдаде слава на Господа, значи да се прикаже, да се рефлектира Божиот лик, Божиот карактер во нас. Тоа уште го гледаме и ако видиме, ако проучуваме низ Библијата што е Божјата слава, и да се подсетиме на оние познати стикови во Излез, односно 2 Мојсиева 33 глава и 34 глава, нели, каде што Мојсей го замолил Господа да, вели, покажи ми ја својата слава. Тоа е во Излез 33 глава, 18 стих. 19 стих вели,
ќе дозволам пред тебе да помине сиот мој болскот, одговори нели Господ, и пред тебе ќе го изустам своето име Господ. Ова е нели тема за проучување, мислам, тоа многу пати сме го зборувале и е кажувано од ова место. Зошто се спомнува името Господово? Мојсеј бара да Господ ја покаже својата слава и Господ вели ќе го изустам своето име. Па и името е карактерот Божи, така ли? Ќе бидам милостив кому што сакам да бидам милостив, ќе му се смилувам кому што сакам да му се смилувам. Еко читаме во 34-та глава, 6 и 7 стих, уште појасно се гледа тоа, често пати цитирани стихови. Значи 34-та глава е Излез, 6 и 7 стих. Господ помина пред него, пред Мојсија, па се јави, Јахве Господ, еве го неговото име повторно. Бог, сега продолжува, Бог дарежлив и милостив, долготрпелив на гнев, многу милостив и вистински, искажува милост на илјадници, проштева опакост, грев и престап, но не остава неказнет виновник, туку ја казнува опакоста на татковците врз децата и на внучињата до третото и четвртото поколение. Што покажува? Што му покажува? Што му прикажува на Мојсија Господ овде? Божиот карактер, својот карактер. Му го прикажува. Каков е Господ? Значи Мојсеј бара да му, Господ му ја прикаже својата слава. Господ му вели, еве го, мојето име, еве сум јас, еве ја мојата слава, мојот карактер. Тоа е славата Господова. Значи, првата ангелска вест повикува народот Божи да му отдаде слава на Бога, рефлектирајќи го Божиот карактер. На тој начин се отдава слава на Бога. И тоа најавтентично го правиме ако Христос живее во нас. Погледнете што, послушайте што вели стихот во Колосијаните, 1.27. Колосијаните 1.27. На кој Бог сакаше да им јави како е богата славата на оваа тајна меѓу народите. Христос во вас, надежта на славата. Ако Христос е во нас, тогаш ќе го прославиме Господа достојно на како што треба. Имајќи го Христа, го имаме Божиот карактер, на тој начин најавтентично ќе го осликуваме неговиот лик, неговиот карактер, и на тој начин го прославуваме Господа. Само ако Христос живее во нас, поинако не би можеле, секако. Тоа е надежта на славата, вели стихот. Христос во вас, Христос во нас. Сега одиме на третиот дел, настапи часот на неговиот суд. Кога започнал часот на судот? Кога настапил часот на судот? Ние како добри адвентисти, проучувачи на Словото, знаеме дека ова има врска со пророќството за 2300 денови ноки, дадено во Даниел 8.14. Што вели Даниел 8.14, да се подсетиме? Кога нели Даниел ќе праша кога ќе биде очистено светилиштето, одговорот гласи уште 2300 вечери и утра. Тогаш светилиштето ќе биде очистено. Што значи чистење на светилиштето? Тоа е еднакво на судот. Зачетокот на судот. Почетокот на чистење на светилиштето значи почеток на судот. Што се правило кога се чистило светилиштето? Се разгледувале, значи, случаевите на секого и конечно се бришеле греловите на оние нормално кои што се покаяле. А за жал се бришеле и имињата на оние кои што не се покаяле. Значи тоа е судот. Чистењето на светилиштето или судот. Со какво средство се чисти светилиштето? Со крвта. Ево, повторно крстот. Значи, во средиштето на оваа прва ангелска вест е крстот. Христос распнатиот. Во било кој дел, ако гледаме, значи, од оваа порака на првиот ангел. Прво Јованово 1.7. Прво Јованово послание 1.7. Ако пак одиме во светлина, како што е тој самиот во светлина,
имаме заедница еден со друг и крвта на неговиот син Исуса Христа не очистува од секој грев. Да, знаеме дека во тоа светилиште, земско светилиште во Стариот Завет, се користила некоја друга крв, крвта на животните, меѓутоа посланието до евреите посебно ни кажува дека таа крв не може да не очисти од гревот. Финалното чистење на гревот го прави само Христовата крв. Христос еднаш за секојаш се принесе, таа пролеана крв, негова крв, е доволна за да не очисти од секој грев. Чи необходна е Христовата крв. И тоа е надежта и наша, како што била надежта на израелците во Стариот Завет во крвта на животните. Што пак ја символизира нормално Христовата крв. И таму имаме стихови во Левите, еве ќе прочитаме два стиха, кога стана збор за Стариот Завет и тие старозаветни жртви принесувани. Левит 16.30 вели, зашто во тој ден ве очистуваат, за да ве очистат од сите ваши греови и да бидете чисти пред лицето Господово. Зашто душата, Левит 17.11, зашто душата на секое тело е во неговата крв, и јас ви ја дадов за жртвеникот, за да ги очистувате душите ваши, бидејќи таа крв ја очистува душата. Ќе го повторам ше еднаш, 1 Иванов 1.7, последниот дел од стикот, кој што ни е битен, и крвта на неговиот син Исуса Христа не очистува од секој греф. Еве го повторно Христос распнатиот. Еве го повторно крстот во средиштето на пораката на првиот ангел. И последниот дел од оваа порака е поклонете му се на Творецот. Значи, поклонете му се на оној кој што ги создал небото, земјата, морето и водните извори. И често пати го нагласуваме тоа и сега ќе го нагласиме, ова како да е препишена од која заповед. Значи, поклонете му се на оној кој го создал небото и земјата, морето и водните извори. Четвртата заповед. Заповедта за саботата. Излез 20.11. Зашто во шест денови Господ ги направи, значи ги создаде небото и земјата и морето. Ете го, тој дел кој што буквално е препишан, и се што е во нив и на седмиот ден се одмори, затоа Господ го благослови и го освети саботниот ден. Каде сега го гледаме? Овде крстот. Че го гледаме вниманието на првата ангелска вест насочено и кон саботата, меѓу другото. На кој начин Господ ги испробувал израелците за време на она нивно патешествие 40 години во пустината, а кога стана збор за саботата, на кој начин ги испробувал? Секоја седмица. Со тоа што нели секој ден им давал мана, шестиот ден ќе им даде дупла порција, за да имаат и за седмиот ден, во саботата, кога нема мана. Мана не пајала. Е се, што значи ова? Со тоа што во петок ќе им даде двојна порција од маната, тие треба да имаат целосна доверба во Бога, дека тоа што го добиле во петокот ќе им стаса, ќе им стигне и за во сабота. Така ли? Е, сега. Што вели Исус за себе во Јован 6 глава? Јован 6 глава, често пат исто така цитирана за време на Света вечера. 6 глава, 48 до 51. Јас сум лебот на животот. Ваште татков си јадеа мана во пустината и изумреа. Ова е лебот што слегува од небото, за да не умре оној кој јаде од него. Јас сум живиот леб што слезе од небото. Ако некој јаде од овој леб, ќе живее довека. А лебот што ќе го дадам јас, внимавајте сега во 51 стих, Исус е точен, експлицитен. Лебот што ќе го дадам јас е моето тело што ќе го предадам за животот на светот. Тоа е моето тело, тоа е моја жртвата што ќе ја предадам. Че Исус е таа мана, Исус е лебот на животот, неговото тело. Затоа нели еден од символите на светата причест е лебот, лепчето, безквасното лепче. Кога бил распнат Исус? Кој ден? Петок? Сите се согласуваме, петок.
Значи, крстот, Христос Расмнатиот ја представува таа двојна порција на мана, што Господ ни ја дава во петокот, за да имаме и за саботата. Значи, потоа, после под петокот, следи сабота. Значи, саботата е тест да се види дали ние веруваме во сето оно што Господ го обезбедува за нас во петокот. Како што нели било во пустината. Дали ние, прифакјајќи ја таа мана, прифакјајќи го крстот, ќе веруваме дека сето тоа ќе ни биде доволно за да имаме и за во саботата. Што мислам поточно со ова? Значи, секоја сабота, кога ја држиме саботата, ја чествуваме како што Господ сака, ние како да велиме, верувам во сето оно што Господ го направи за мене. И со таа сигурност, со таа вера, јас одмарам во саботата. Значи, ја прифаќам Христовата жртва, неговите заслуги, се што тој направил за мене во петокот, и сега се одмарам во саботата. Од што се одмарам? Ако јас целосно верувам во Христовите заслуги, како што не учи посланието до евреите во 4 глава, во саботата одмарам од своите дела, како што и Господ се одмори во 7-миот ден од своите дела. Тоа е оправдување со вера. Таа двојна порција на мана што ја добиваме во петок, ја прифаќаме и веруваме дека ќе ни стигне, ќе ни стаса за понатаму, за во саботата. Целосно прифаќајќи и насочувајќи се на неговите заслуги, ние забораваме на себе и ние се одмараме, тоа е вистинскиот одмор во Христа, во саботата, кога се одмараме од своите дела. Тоа е оправдување со вера. Ова има врска и со третата ангелска вест, меѓутоа тоа понатаму во некоја друга прилика, каде што, нели, печатот Божи е саботата, држејќи ја саботата, ние го почитуваме авторитетот што стои зад саботата, Божиот авторитет, кој што ја дал саботата, а жигот над зверот го добиват оние кои што ја почитуват неделата, односно авторитетот кој што стои зад неделата. И тоа има врска со оправдување со вера и оправдување со дела. Меѓутоа тоа ќе го видиме во една друга прилика, веројатно може би веќе следна сабота. Тука некаде ќе превршиме, затоа што ни превршува и саботниот ден.